јас се занимавам со политика. Секогаш велам и некој ми замера, јас не сум политичар. Но се занимавам со политика затоа што сум принуден да направиме нешто добро за граѓаните. Заедно со граѓаните, со народот, бидејќи демократ и јас како претседател не можам да променам ништо без поддршка на народот и на граѓаните. Бидејќи Македонија пропаѓа и ние како народ, како граѓани живееме мизерен живот. Повеќето. Тука 10, 15, 20% можам да кажам живеат подобар живот, тоа е 1, 2%, дали и толку се супер богати, кои што го стекнале повеќето од нив, да не речем 100%, богатството со плачки, со лаги и јас морам тоа да го кажувам и едно секогаш ќе кажувам дека ние мораме да победиме за доброто на Македонија, за